Јас сакам да апелирам до сите граѓани кои имаат деца, кои, значи, во основно училиште, почнувајќи од тука дефиниран и забележан проблем, кој би сакала сега да го насечи. Имено нашите деца се повеќе стануваат манипулативна цел на власта преку програмите и содржината во учебниците, одобрени од Министерството за образование. Вчера, моето дете на 9 годишна возраст, четврто одделение, по предметот Обштество, од авторот Билјана Живковиќ, на страна 70, за домашна работа требаше да го напише ова. Која година беа последните избори во твојата општина? Како се вика градоначалникот на твојата општина? Колку членови и број советот на твојата општина? Кога за последен пат одржале состанок? Колку члена биле присутни на состанокот? За кои точки се расправало? Напиши го дневниот ред од седницата на Советот. И најважно, информирај се дали некој незадоволен граѓанин може да поднесе тужба против општината. На 9 годишна возраст, четврто одделение, во системно образование, каде 4 години се учи разликата помеѓу тоа што е жива, а што не жива природа. Децата треба да го знаат и ова. Во образование, каде во четврто одделение, децата се насочуваат дека една од најважните духовни врски меѓу луѓето се сродство по млеко. Не човечност, не хуманост, не другарство и не пријателство, туку сродство по млеко. Еднодневните или повеќе дневните екскурзии се редовна пракса, исто во делот на програмот на Министерство за образование, и сето тоа е во ред, да не постои манипулација со децата кога посетуваат религиозни објекти, цркви или џами или не знам, било кои други, каде што наставникот би требало да им ги објасни основните податоци за објектот, кога е изграден, кој го изградил, стилови на градење, печатливи за некој одреден временски период. Но кога наставникот ги тера децата и почнува посетата со ајде сега сите да се прекрстите по три пати, без одговорност кон онија деца со исламска вероисповест кои учат на македонски мајчин јазик, без одговорност пред родителите кои немаат во своето воспитување и во својата насока на децата религија, да се учи детето на религиски акт во програмат без предмет религија, е небулоза, е трагедија, е манипулација. Јас сум родител на моето дете. Неговиот емотивен, физички развој, воспитувањето, мојата љубов и грижа не се собственост на оваа власт и нема да дозволам да бидат. Ние родителите треба да сме единствени коректори на сите аномалии, манипулации по содржината и образованието или манипулативните односи кон нашите деца. Нашите деца не се подмет по слогонот на власта, децата се наша тиндина. Моето дете е моја сегашност. Зеница на секој момент на моја радост, на моја гордост. Моето дете има право на свој избор, дали ќе верува или не во Господ, кога ќе порасне, кога ќе биде способно само да одлучува. Како родител барам поддршка до сите родители, да кажеме силно не. Не за религијата во образованието и обществениот и политичкиот живот. Местото на религијата е само на едно место. Во црквите, џамиите, со заштита, значи на секој човек има право да верува и тоа е негово право. Меѓутоа да не се наметнува како начин на манипулација и за луѓето, и за децата. Не за манипулациите преку образовните содржини. Не за користење на децата во политички кампањи, политички декор во позадина, како некои политичари кои ги користат додека даваат изјави и поплаки дека ќе поднесат судски тужби ради нарушен имидж. Не за секакво користење, манипулација и злопотреба на нашите деца. Децата сами не може да се борат за своите права, затим требаме ние, свесни и разумни родители.
читајте им на своите деца, учете ги да читаат. Дете кое чита, ќе стане возрасен кој размислува. Фала. Ќе бидам многу краток, само бидејќи го така многу кратко го видов извештајот што се однесува во однос на човековите права и условите во затворите. По професија сум адвокат и можам слободно да забележам дека исклучиво ради страф на осудените лица и на граѓаните, овој извештај што е напишан и што се одржи како извештајот на State Department-от не е ни 10% од она што на вистина што се случува во затворите и така и по притворските оделенија на во нашите казнено-поправни установи. Забелешка имам и на нормално нели народниот правобранител и на организациите хуманитарни кои што се основани околу тоа, значи невладени. Значи немаме ние само политички затвореници, туку имаме и затвореници кои што се неистомисленици со власта, а не ги третираме како политички, кои што се во огромен број, значи не се само овие 30 што тука се наведени и така натаму. И не требаше да дојде време да затворат новинар, например, како случајот Кежаровски, па ние сите да се освестиме и да проговориме какви се условите во затворите. Значи, требаше тоа да се стори многу поодамна. Значи, до Хелсишкиот комитет, лично јас како адвокат, уште пред многу години имам дадено доста представки во случајот. Значи, ние имавме и пред да биде случајот што е со Велија Рамковски, затворено и проганувано директори кои што беа двигатели на оваа држава, кои што ја снива оваа држава, кои што нема земено ниту еден удел во предпријатијата и фабриките каде што раководеа, а беа во затвор. И никој ниф не ги спомна. А сега се случува за значи, неистомисленици со власта, е една категорија, политички затвореници е друга, и трета категорија имаме лица кои што лежат во затвор и се условени за да сведочат во разни судски постапки за нешто што не виделе, значи за нешто што не е врзоснова на нивните сетилни сознанија да бидат сведоци. И им се ветува, ќе им се намалат казните или ќе им се дадат подобри услови во затворите и така натаму. Би молел лично како адвокат, бидејќи гледам од мојата фела ретко кој се интересира за ова прашање, дури и они адвокати што се членови на опозицијските партии ги нема никаде, значи за правата на осудените лица не проговорил никој. Да се фокусираме малце и на таа тема, значи дека има и друга категорија луѓе и други луѓе се и дека не треба да чекаме некоја видно лице или општо познато лице да биде затворено за ние да проговориме за условите во затворите. Една тема и ќе биде многу краток околу работничките права како левичар мислам и сум пишувал разни иницијативи. Значи по моје треба да се тргне од темел суштината на проблемот е во друго. Точно дека имаме многу откази, меѓутоа како би ги спречиле, еден предлог има дадено само и до партиите, и до парламентарците, меѓутоа парламентарците мува не ги лазеше за тоа, дека ние се слушуваме секојдневно кога ќе биде примен работник на работа во приватните предпријатија да подпише бланко изјава, значи бланко бел лист хартија на формат А4, и со тоа значи си го подпишал унапред отказот да може му го дадат кога сакаат. Мојот предлог беше да не може да биде избркан работник од работа со доброволно даден отказ без тој да биде заверен на нотар на дента кога сака да ја напушти работата. Тоа беше апел до парламентарците, меѓутоа еве парламентот се распушти, не ги интересира веќе, немаат интерес да не слушаат и така натаму. Тоа е толку би кажал да не ве задржувам поеќе, еве и временските услови не дозволуваат и не бев ни планиран за зборење и така. Господин Петровски, ви благодарам за оваа иницијатива. Ќе се погрижиме, барем ние граѓаните, да ја одржиме гласна. Изгледа еден од пратениците кои дојдоа овде, еден од сите тројца што дојдоа на овој собир, се чувствува подобро за говорење овде, отколку во, на своето работно место. Само нема да ви дадат плата за ова што ќе зборувате овде. Господинот Самка Ибраимовски сака да се обрати. Секако ве молам, кажете кој уште од вас би сакал да проговори. Благодарам. Некој мислеше дека ќе повегнеме ние пратениците, него меѓутоа и ние знаеме што е граѓани, ние потекнуваме од граѓаните и затоа јас се накратко ќе кажам. Извештајот е тука, го имам. Знаете и самите, и вие сте слушали дека јас се декларирам како социјален пратеник секогаш. И сега неколку зборови да кажам во врска со цивил и нивниот ангажман.
почитувани пријатели, кога е точно напладни, кога е нешто фаза на тоа, секогаш е вистинско време. Времето е вистинско и време за одлучување. Драги мои илјадници роми во Република Македонија, избирајте джа или бу, но немој да глашат за оние кои 8 години заборавиле на тебе, да ги казниме они кои не ферма, ни кој сме, ни што сме. Да им кажеме едно големо не, благодарам на таквата социјална политика која донесува надградена и проширена сиромаштија, чак и бедата и сиромаштијата стигна до нашите порти. Република Македонија е држава со најголема сиромаштија во Европа. Екстремна сиромаштија значи голо преживување или кучешки живот. Ставка на сиромаштија постојано се зголемува, пред 3 години беше 31,8%, денес е 41,7%. 545.000 граѓани се уште се сиромашни. 61% од домаќинствата процент од своите месечни приходи не може да ги задоволат основните своји потреби. Нема доволно пари ни да се исхранат. 347.000 фамилии, нивните деца легнуваат со празни стомаци. 27,5 милиони евра должат граѓаните во банките на Република Македонија. Од граница не враќаат со цости и презир и едно бездушно проседено со низаби со еден голем и недобар вокабулар. Назад вратете се. Рамче вели, сега знам и гледам зашто нема пари за нас. Социјалците, отидува во врбите, фасадите и конјите и спомениците. Затоа Рамче денес и попаметен од пред 3 години, излези на избори и гласе за промена на власта. Само така ќе ја промени својата судбина и судбината на твоите деца. Но ако од некој не си видел аир 8 години, нема да имаш аир ни наредните 18 години. Тој ќе те понижил и те излажал, ќе те излаже и понижи и овој пат. Во Република Македонија се спроведува катастрофална социјална политика, лупава данашна политика и арамиска буџетска политика. На ромите најмногу се радуваме на пролетта. Ќе се радуваме и на пролетта и на победата. Не со пролетта дојде слободата, ќе дојде и демократијата и почитувањето на човековите права и слободи. Ромите не се азиланти. Никој нас не мора да не сака, но секој мора да не почитува. Ние ромите имаме два големи брата, едниот Обама, другиот су брата Рој. Јас го сакам Обама и се определувам за брат Обама и порачувам никој не смее да има поголем мандат од претставниот Обама, па ниту Груевски. Знам дека ги има кои го сакаат братот су брата Рој. За нив само подсветување, су брата Рој има затворенички број. Кој сака да јаве белкоин и да оди во Индија, нека оди. Јас останувам тука со својот народ и да ги решам проблемите и правата на сите граѓани без разлика на нивната етничка припадност. Добро, во еден дел имаше малку и пропаганда која ќе биде цензурирана во монтажата. Секако дека му благодарам на пратеникот Ибраимовски за учеството и за тоа што не се исплаши од дождот. И благодарам и вам. И ве поканувам да бидете солидарни со сите граѓанки и граѓани, со сите за кои знаете дека страдаат од неправди, од дискриминација и кршење на нивните човекови права и слободи. Ве повикувам да бидете издржливи и да ги сметате сите луѓе за еднакви и слободни, бидејќи тоа и се. Ако сакате некоја промена во вашиот живот или во светот, тогаш вие треба да бидете таа промена. Тоа го каже и големиот Ганди, јас љубам да го цитирам. Бидете промената што сакате да ја видите во светот. Ви благодарам многу.